Ja se vikam Hristo Dimitrov, Nikola, tatko mi Nikola Dimitrovski. Roden sam na 12. decembar i po starom 1893. godina do Bitola. Inače, imam četiri sestri, prva najstarata Fanija, Aspasija, Marija, Dominika, pa posle sam ja se rodil. Posle mene mi se rodi brat Čedno Vasil i sestra Lope. Do vreme vo Tutsko bev trobe nacija. Jaz bev od naši oreon najrazvijen. Со сите и поголеми од мене и помали се борев и ки кутлев, ќе ми ја врза едната рака и ки такова. Тоа беше во 1905 година. Јас бев некој 20 години така. Или и турка, а шиците. Тогаш примитивни, сами си правили играчки. И тоа да биде и турче. Јас увелам се погодив до него. Шо ја турка шо ја? А си тебе, дјал, си ќе ме орадали и си ќе ме крстали. Тоа значи, ние христијаните, како и ние на турците, друго е да му речиме от и муслиманије, друго е турчин, се лути. Така и ние каулин, христијаните. А ние дјаур ни веле, оти да илет, а да бе дјаур сиктерот. Ми го кара крсто и верата. И јас најдаш, то не знаеш, оти јас знај в турци. Киме ме Аврадани крстени, заврати го фалим во драговам. И побегна ме, болем на децата, бегајте сега, тешко, видите што му направим, видите. Ако кажете, ќе му речеме да го видиме, го знаеме. Кај се ни, не го знаеме. А никој не знаеме чие то дете. То да видите то, случајно го извадо, беше во милиците крвој тече. Е, не дојде, остане тај. Цела неделя се крије, кеше сега сочна ја пазар, коли ми има ноченците, ми носеше другар јадење, да не види, не реца тоа. Ама сигурно сутваше во житатко му, не дојде уште еднаш, да не го опад, да не го нападни ме. И не, остана не знајни. Најме лаѓи имаше од бугарската училище и од грчката. Од црвите и од ласите немав немака. Да мирни ти, тие се јаде, шпионираја поќе овие грците против нас. И е вода во Бугарска теж. Таа шлакајци. Ако не еш утре, драго дојди. Па оди там. Тече свесици. Учи ја алфа, вита, габа, дерта, ецин, зита, ита. Грцката азбука. Па поново, па те нашел Бугарскиот. Укаво штаво. Ако не еш штаво, ќе ја еш утре. Па врати се кај Бугарска. Разбраме оти не и гиба Романците и кај Србите, па таму оди. Почнаа да ни прават антени носехли, пчели, сиропиталишта, па грците од Морио са Демашки собраја едно чудо, да таквала. И се прошири то. Кој едно време, тогаш сами си играфне. Немаше како сега играчки. Прескакулици, долга багарица, тура подгаз, не знам шо. И да ти науча, да и курди са учителите тие грците, да биде против нас, во то време имаше сега. И јас имам работено со такви. Прашни се вика, со колец, се фрла. И дојдо да не напаја, се погодиме колку поручи, кој свршаме за дома,
su igrački se ostane. I Ico je drugar moj ovdje sa Šumrenić. A mojte, pre 30, pre 25, 20 mi se izumre. Evo sada, eto, ostavi sedu. Ja ne znam. I što se kaže? I gudri tuk. Ma ne direktno, vaka kome. Kome bi reći? Napred i sitili. Toga što to će se ko skrivi kada ne kašiti za čelite šutavale niski ili želite zapcevo. Koji Fatime? Bava je, piska ti je, gazi i raskapave. Nemaše niko posle vidove ne kazao ti da pobegne. Ne javija da policija ne tužija, ne znam, cela nedela ne učaja, ne učilište, od ti ne visina, naglašila, ne znaju je kuće. I treba še naša. Ima baba da majka mi je. Majka. Toga što mi še sa nasu to ti nije u Tursko. I da učekne, i da ne učekne. Nema še da bili činovnici. Sete kako su oni rekao po vrgu. Sotvori gimnazija. Oni da naši. Ali doskadneš. I se dane da odime u Turska. I obavezno da učime turski. I učekne. Znači i da pišem jaz. Naopako se pišeš. Ako dojde 10. godina, baba mi, neka jedan sin, da ne zaskitam suče. To vreme možeš ne da bili mi rišanitelj nije. Dve rabote. Učitelj i pop. Nemaš je vo vlasta da vležiš. Sudija, kvet, ne znam što. I zaželite učiteljka. A svega ima, što sakaš, sa i ministrima, ženskim i vaškim. I najdobu merak ima oko dvorađila. I u to vreme, oj dok je mi jak, mi kažu ataka i tako. E, me nateram dobro, pobegli. A ja tamo, sad tamo, ono je na djeloj mi dano, da tako vanjel mi jako se vikaš. I tako je. Ama, biše novo u Kaskatija, jedan topici ženski imaše, jedno parče, narac ovi. Majstore mu vela, malo je ne izlegla. U ti reči čekano, zašlo je železo, ti ju iščukaš. Mala je, ovaj palec ga skapao, 300 boj, osilje, kalfite, golemi, ti je će padne u lesu. I mi se kazni sad. Sa drugim u vela, kaj drug, bolče, kaj sato, kod rađija. A mi reči, mora su ima tamo rečama, Kaskati je, 600 pune, praj pola regione. Neka dojdi tuka, 12 će mu platam. Od torata godina već, dogu bebnuć. Ona tamo je rabota, naučila kašija od pebavca. Od ti pravi i mali se ga, i djeca, kukuzeva, 12, 15 će mu dao. I tam sam za 2-3 godine kafi toga s kojima je sinovaci i 50-60 godine dinari, pol dnevno robota, 2 dinari, 10 dinari kusi, čeli me. Košta je, ženski 8 dinari. I tam.